Почитувани сограѓани, на 27. април во недела граѓаните на Република Македонија гласат за својата иднина. Во изминатите 2 децении сите ние имавме можност да се запознаеме со 2 концепции на водење власта во нашата држава. 2 концепции со истите луѓе и тоа. Едната која ветува и не остварува, и другата која има детална програма која се спроведува до крај. На една страна уништување на фабриките и стопанството, на друга страна создавање услови за отворање на нови индустријски капацитети. На една страна историски најголема невработеност и безнадежност, иако се ветуваше по едно вработување во секое семејство, на друга страна креирање на илјадници нови работни места. На една страна намалување на пензиите, на друга континуирано зголемување. На една страна уништување на земјоделството и зависност од увоз на храна, од друга страна стотици милиони евра субвенции и рекорден извоз на земјоделски и прехранбени производи. На една страна создавање на стотици илјади социјални случаеви, на друга страна ефикасна социјална помош на најзагрозените и проекти за нивно вработување и самовработување. Драгите дочани, во недела сите ние одлучуваме за тоа која од овие 2 опции ги бираме, односно гласаме за нашата судбина во следните 4 години. Ви благодариме за укажаната доверба во првиот круг од претседателските избори. Ве повикуваме најодговорно на масовна излезност, уште поголема поддршка на нашиот претседателски кандидат Ѓорѓе Иванов и коалицијата за подобра Македонија, предводена од ВМРО-ДПМН. Затоа што гласајќи за нас, знаете за која концепција сте го дале вашиот глас. Но ако не излезете или па гласате за некоја мала партија за која е јасно дека не може ништо да измени, со донтовиот модел на пресметка на гласовите за собрание на Република Македонија, оставате простор како за 2 гласа на оние кои се одговорни за големата стагнација на Македонија во 90-тите години. Оставате простор на оние кои се закануваат на Македонија, оние кои ќе го оценуваат секој еден проект од оние 2046 проекти кои во детали се предвидени да се направат од владата предводена од ВМРО-ДПМН. Но ако не гласате, исто како да сте дале поддршка на оние кои заговараат така наречен и само ним познат концепт за консензуален претседател. Во недела гласајте за новата индустријска зона Тетово, која во следните години ќе отвори нови стотици и стотици работни места. Гласајте за ревитализација на Попова шапка и враќање на незиниот сјај, во кој исто така ќе има место за нови стотина вработувања. Гласајте за зголемување на пензиите континуирано во следните 4 години. Гласајте за нови милионски субвенции во нашиот регион и гласајте за уште многу инфраструктурни проекти. Нашиот слоган, поддржан од вас, е државата пред се, затоа што таа ни припаѓа на сите нас и за неа носиме одговорност.